Поетската збирка „Јас елегии“ од штипскиот поет Михаил Ренџо во конкуренција за престижната награда „Браќа Миладиновци“, која се доделува на Струшките вечери на поезијата. Заедно со книгата на Ренџо во најтесната конкуренција се уште четири стихозбирки, и тоа „Со слободна рака“ од Јовица Ивановски, „Напишана тишина“ од Јосип Коцев, „Внатрешни планини“ од Владимир Мартиновски и „Жива вода“ од Наташа Сарџовска. Струшки вечери на поезијата оваа година за половина го зголеми фондот на најпрестижната награда за творештво на македонски јазик, а дел од наградата е и превод на книгата на добитникот на еден странски јазик. Составот на жирито останува таен до донесувањето на конечната одлука. Добитникот ќе биде соопштен на 25 август, за време на 56-тото издание на фестивалот во Струга. На конкурсот на фестивалот Струшки вечери на поезијата за најдобра поетска книга на македонски јазик, објавена помеѓу две фестивалски изданија, пристигнале 38 книги од 37 автори.